Остана. Јас сум поранешен студент на професорката Проева и колега во Институтот за Историја на Филозофскиот факултет. Во животот, од кога ќе се родим, има само една работа што сите знаеме дека следи, а тоа е заминување од овој свет. Тоа е што мора. Останатото е што треба. А тоа што треба зависи лично од нас. Однос, работа, кариера и слично. Професорката беше врвен професор, тоа ви гарантирам, бидејќи бев нејзин студент, беше врвен научник. И тоа ви гарантирам, бидејќи соработувавме, иако професорката се бавеше со античка историја, со археологија, јас се бавев со понов период, меѓутоа нештата не поврзаа, не само како поранешни студенти и колеги на факултетот, туку и темите кои не интересира, конкретно Грција и македонското прашање. Ја памтам како борбен човек, како борбена жена, која што не правеше компромиси таму каде што не треба да се направи. Беше строга, но беше правична. Мојата генерација ја памтиме како изводреден професор и еден од професорите што не диктираше, туку предаваше и развиваше дискусии со нас. А она што реков, тоа што треба, односно што сакаш да го правиш. Најдобар доказ е незината работа после пензионирањето. Многумина кога ќе завршат со работниот век се повлекуваат. Напротив, професорката скоро до пред да изнемошти, пред до вчера, работеше на теми кои што ја засегаат нацијата и имаше доблест, храброст и дрскост да се спротивставува на тоа што сите го чувствувавме, а тоа е неправдата кон нас. Нема да должам многу, премногу ја почитувам, сакам да изразам сочувство до незините најблиски, до братот и до сестрите и останатите. Бидете горди на вашата наде, на нашата наде. Нека е вечна слава и нека е лесна земја. Да почива.